Jovana Mihajlova, втора година, правни студии. Само за леп и сол. Во денешно време 20 денари е лебот, а ние сме петорица. Сите возрастни. 4 леба не ни стигаат. А треба да се платат сметки, да се плати струја. Од каде? Дошол нож до коска. Треба да се обесиш, барем да не гледаш ништо. Живот на работ на обстанокот, полн со секојдневна борба да се обезбеди храна. Освен за храна, не останува за ништо друго. Ниту за комуналните давачки, чие плаќање постојано се одложува, вели вториот соговорник кој инсистира на анонимност. Идеална држава, но само пред малите екрани. Реалноста е далеко од прикажуваното. Како што вели Джамбазов, една труба нон-стоп труби. Налево, надесно, твоја е одлуката дали ќе си го зачуваш парчето леп или ќе си го бараш чарето на друго место. Прогнозите се тешки, особено за иднината. Ние имаме проблем, навидум незначителен, но како олово тежи. Сиромаштија, комплексен и мултидимензионален проблем, негирање на човековите права, неможност да се задоволат ниту основните животни потреби. Милиони луѓе во светот живеат во крајна беда, но бројката на сиромашни луѓе во Македонија е поразителна. Одамна стоиме на прагот на сиромаштијата, дури една третина од населението едва и сврзува крај со крај. Кажете, како да напредуваме кога секој ден се повеќе тонеме? Ние сме на прагот на пропаста, обземени во водите на политиката, изгубени се основните вредности на соживот. Работниците имаат само собствена работна сила, која се принудени да ја продадат за мизерни плати. Но барем ќе бидат посрекни од армијата невработени. Нели е така? Работничката класа, символот на македонскиот непокор, машинерија која ја полни државната каса, класа со уништени соништа, класа која полека, но сигурно ја убива монотонијата. Но се бори да го закрпи кучешкиот живот. Земаш плата 12.000 денари, и секако со тој приход треба да го преживееш месецот, да ги задоволиш собствените потреби, а и потребите на семејството. Тоа е објаснување за вработени, а сиромашни, бидејќи тој приход не е доволен за поединец, а камоли за цело семејство. Но велиме, има и полошо. Па подобро чувај си го парчето леп, отколку да останеш и без него. Правокласни поданици, какви би посакал секој неправеден владетел. Младите ни бегаат од државата, ни бегаат движечката сила на општеството и демократските промени. Општеството не нуди други решенија, освен актуелното «Чао Македонио, јас заминав во друга држава». Младите се депресивни, затоа што голем дел од својот живот го вложуваат во своето образование, завршуваат и седат дома, без понудени опции за вработување и можности за самореализација. Една европска држава, која се смета за цивилизирана, на која во уставот и пишува дека е социјална држава, мора да се труди да елиминира апсолутната сиромаштија. Но многу долг период, не само што не се намалува релативната сиромаштија, туку се повеќе расте апсолутната. Една вистинска држава треба да има за цел создавање општество во кое врската меѓу поединецот и обштествениот систем ќе значи безусловни, еднакви шанси и можности за сите. Да изгради едно инклузивно и кохезивно општество, да создаде амбиент за обществен развој и кохезија. Но за жал, во Македонија владеењето на народот премина во владеење на богатите. Многу ветувања, малку реализирани. Постои толку голема нееднаквост, што тоа ја уништува демократијата. Велат,
колку поголем е јазот меѓу малубројните богати и бројните сиромашни луѓе, толку повеќе социјалните проблеми се полоши. Не за џабе рекол Адам Смит. Ниедно општество не може да биде успешно и среќно доколку повеќето негови припадници се сиромашни и бедни. Но во животинскиот свет победуваат најмокните, а слабите се отфрлени на изумирање или да бидат изедени. Човечкото општество е стадо со кое владеат мокните, а останатите мораат да ги слушаат. Доста е! Луѓе, кренете го гласот, ослободете ја мислата. Потребна е револуција, голема револуција. Сонцето ќе ги осветли смрачените лица на работничката класа. Но сето тоа треба да почне од вас, од нас. Промените започнуваат од нас. Благодарам.